Литванија има плус 4, 65-61. Минута и 4 секунди до крајот. Боме Келев, под фаул. За судиите го нема. Па со смеење веќе цела сала го прифаќа ова. Мислам, ова што се случува овде во Каунас е смешно. Ако ова не беше фаул врз Мекелеп, не знам што беше. Како и да е, 45 секунди до крајот. Веќе и колегите од останатите телевизии креваат рамења за арбитражата на оваа судиска тројка. Остана на нозе и топка за Македонија. Топка за Македонија. 33 секунди и една десетинка до крајот. Тајм-аут за Марин Докузовски. Но не е сѐ уште ништо завршено. Македонија се бори за историско полуфинале. Имаме негатива од 2 поени. 33 секунди, една десетинка до крајот. 65-63. Претпоставувам дека ќе се прави акција за Боме Келев или, зошто да не, за Војдан Стојановски. Товарот сигурно е голем и Дамјан Стојановски е во игра. Боме Келев успева да мине против двајца и литванците се одбранија. И литванците за миг се одбранија. Војдан краде. Ќе ја задржи топката. Не, тука нема фаул. Можеби на друг натпревар за три. Тројка! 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 11,3 секунди. Четири промашувања имаше во низа Владо Илиевски. Негова втора тројка, 11 поени за Илиевски. Тајм-аут за литванците. Тајм-аут за литванците, 11,3 секунди. Македонија води 66-55. 11,3 секунди, плус 1 за Македонија. Сонгајла, 5 секунди за ова. Нема до во рекетот, топка за Литванија. Отворена ситуација за шут, нема, Кошантич прифаќа и што? Топка за Македонија! Топка за Македонија, има лична на пола секунда до крајот. Пола секунда до крајот. Македонија ќе изведува две слободни фрлања. Што и да прават, треба во второто да промашат и нашите се полуфиналисти. Македонија е на чекор до полуфинале. Владо Илиевски. Ајде, Владко. Цела Македонија е со тебе. Владко Илиевски за плус 2. Владко Илиевски за плус 2. Владко Илиевски за полуфинале. Владко Илиевски за полуфинале на Македонија! Полуфинале на Македонија! Полуфинале на Македонија! Македонија полуфиналист! Благодарам, колеги, и вам, еве, и од турските, и од српските, и од босанските колеги. Нашата радост е неизмерна, нормално, и вашата. Леле, што направивме? Леле, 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 што направивме? Најнапред нека Што направивме? Што направивме? Македонија! Така е, Владко, имаш право за такво нешто. Радувај се, Македонија! Не сум имал во кариерата, сум освоил трофеј, вакви емоции, ваква победа, толку да ми е драга, посветуваме на цела наша држава. Сите бевме отпишани од почетокот, им докажавме, затворивме многу усти. Вечерва 14.000 луѓе останаа неми од тука. Ја поздравувам цела Македонија. Ве сакаме, да знаете, ќе се бориме од све срце за сите вас. Поздрав до сите, бидете уз нас, пошто шоуто продолжува. Поздрав до сите.